Професоре, фолклорните изворни средби во источниот регион на Македонија, колку се активни? Има ли ги доволно? Нема ли ги? Што треба да се направи за да се популаризира тоа фолклорно богатство на овој регион? Ги има доволно и ќе биде доволно само надлежните институции малку да ги подпомогнат овие заложби на одредени ентузиасти, ако не друго. И ќе ги напоменам, во Ињево, Гајда, во Оравица, село Радовишко има убави средби, во Сеќерник, Струмичко има организираат секоја година, некој година наназад русалиси средби. Ќе го кажам, славното Истибање, кој што се уште е репрезент на македонската автентична изворна музичка и играрна култура. Добар ансамбл, добар светска работа е тоа. Во Делчево има еден ансамбл кој што организира оние пијанеши средби. Свети Николе Тодорица, морам да кажам, еден исклучително значен и за мене, бидејќи прв пат настапив со Гајда таму јавно далечната 87 или 6 беше, кој што исклучиво програмата ја базираат на изворните музички инструменти, играње и пеење. И морам да напомена, кога сме веќе вашето присуство тука и моето присуство, ме подсетува на она што вие сега го читавте, на овие великденски средби, кои што, морам да кажам, имаше голема енергија кај сите тие што организиравте. Ќе споменам и покојен Ринго Тупанџијата, кој што цело време беше околу вас, и некои други колеги кои да, и други колеги ќе ми простат ако не сум ги заборил сега. Не знам зошто оваа иницијатива која што даваше голем резултат, каде што и моите студенти настапува, и јас како солист, зошто замра оваа работа, не ми е познато. Се надевам дека ќе успеете пак да заживеете. Меѓутоа, многу ансамбли продефилира, јас и многу терени направив додека тие свире пеја, така да имам многу драгоцен материјал од тие средби, ако вие не знаете, видеоматеријал. Да, се потрудивме, направивме до 12 добри и така натаму. Прашање за денешниот настан. Во Штип имаме ли фолклорни групи кои што го негуваат фолклорно богатство? Порано сеќавам се беше Кудванчо праќе. Денес се уште жив оркестарот и фолклорните ансамбл на Ристо Учителот. Имаме ли други кои што се лика и прилика на градот Штип? Да, мора да кажам дека делото на Ристо Донев Учителот е убаво што се продолжи, тој одсекуваат. Ја од мал паметам кој влечеше дечината за раче игра во Ванчо праќе, значи на моје задоволство, бидејќи се подсетувам на тие времиња, имав соработка и со Дедо Ристо, со моите студенти, со моите ученици од Средно Кобев. Исто Кут Тоска ансамбл и се Кут исто го држат фолклорот, меѓутоа оно што отсуствува за да сликата биде цела, тоа е инструменталисти. Зошто не анимираат или ангажираат од страна кога морат или немаат овде доволно потенцијал? Меѓутоа пак сметам дека им фале на сите раководители суетата да стават во шофењерот и да почнат да барат помош од луѓе кои што се стручни и признати од пошироката стручна јавност и музичка и културни работници, и да се обидат со заеднички сили да направат еден убав ансамбл како што имаше во Кудванчо праќе. Куд Македонка беше своевремено, јас таму почнав со Гајда многу да. Јас израснав со тие и морам да ги споменам Чичко Трајан, Чичко Ѓорѓи, дедо Ванчо Гејдарџијата, можеби ќе не гледаат, дедо Цветко Ќеманџијата кој што е во години се уште свири, и предлагам некои следни ваши емисии со тие луѓе кои што останале меѓу нас се уште се живи, по еден ваков убав разговор, имат многу што да кажат тие. Мудроста е во нив. Ќе го имаме во предвид тоа. Зборуваме, пееме, професоре. Секако. Двојната улога. Следува песната, очекуваат нашите гледачи. Кажи ми, кажи, Наде, вистината. Дали ме сакаш и љубиш, дали си праша мајка ти, Наде,